Народе македонски, за какви идеи си ти? Дал го разбираш светов како поле за културен натпревар меѓу народите? Или го разбираш како гајде или кавал? Или како дудук? Како тебе, народе? Абе, Сашо, зошто си го нарекуваш народот дудук? Па не е коректно еден водител да го навредува својот народ, не е коректно. Но понекогаш е неопходно. Народ што дозволил на секои 30 метри да има казино, кладилница или продавница за пари во својата држава, а да нема фабрики, е дудук народ. Народ што дозволува годишно да му се исцицаат милијарда евра од коцкарниците, кладилниците и продавниците за пари не е дудук, ами дудук пар екселанс.